если брось, люди выросли. У еще новый эпизод на моем канале. А с вами играть. На этом канале мы Коли. Айде, бай. Сабурака. Вот видите, сейчас мы давайте исправим новую игру. Снимай, то снимай. What up, man? Я пошла выиграть-то. Пошла оба прыгла выиграть. И вы сами, я имам много времени возле выиграть на чьёвое игры. Мы с вами нам не бавить игры. Дрейвер Сан-Франциско, можете найти. Аба! А сега одиме со старт! Story New Game. Че ви покажам сега во меѓувреме каква гаража имам јас. Јас играм околу... Криана. Околу година две играм ова игра. Јас ја снимам околу... Јас снимам и играм околу година, година и пол. Така да, многу сум провежбан, многу работ имам во незе. Што да се види, одиме на првата кола. Првата кола е Алфа Ромео. Алфа Ромео, втора Ауди. И така на таму имаме Кадилот овие, преубави коли. Прво ќе возиме со се ќе ви кажам, имаме на Голф. Еве Голфот, бам-бам. Одиме сега во една убава вожња. Ми се овде ќе гледам, види? Само дали сакате од оваа перспектива, ќе ми напишите во коментари. Мам, мам. Мам, мам. Мам, мам. Йоу. Јој, бежи матери ми! Бежи матери ми! Кирјанка, не викај! Бежи матери ми! Матери ми! Јој! Ау, ни пробам! Да мало да ударим полицију. Огласајте ќе пишам. Имамо бебе. Огласајте. И люди, идемо на дубоки пут само. Идемо да се вратимо назад до моје гараже. Да заменимо наше кола. Абе, дуде! Дуде! Тебе! Слупа сум се, слупа сум се! Слупа сум се, люди, слупа! Слупа сам се! Мам! Мам! Бум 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 бум. Матери ми! Дуди! Добро люди, тоа е тоа што се тиче во краткото видео. Да распознамо наше коло, после ќе правите много оваквих видео. Иначе да вам се захвалим, люди, фала вам. Много ви благодарам, што уште од прв ден имам 4 субскрибери, така продолжете и се гледаме во еден од следните епизоди. Уп, па, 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 па!